MX-30 е по вокација купе кросовер кого го движи исклучивно струјата и претставува ново поглавје во историјата на Мазда. Моделите на Мазда во последната декада доживуваат ренесанса. Најголем акцент се става на технологијата, чиј приоритет беше намалувањето на тежината, зголемената ефикасност на моторите, намалување на потрошувачката и подобрување во секој сегмент каде има простор за тоа. Ваквиот пристап е наречен Skyactiv и вроди со добри резултати. Вториот столб на Мазда секако е дизајнот. Едноставноста на големите површини зачинети со силни цитати кои се индивидуално засилени, поткрепени со голема доза на самоувереност. Додека ги задржува прекрасните рачно изработени форми на дизајнерскиот правец Кодо, стилот на Мазда MX-30 е дополнително инспириран од истражување на поизразена насока на дизајнот, која се фокусира на нови вредности и начини на живот. Овој човечки модерен концепт поттикна бројни невидени пристапи кон дизајнот. Надворешноста е бескомпромисно едноставна за да се нагласи нејзината убавина како цврста маса, додека вратите во слободен стил го усовршуваат решението применето кај RX-9. Тие се отвораат во спротивни смерови со цел да се добие голем простор за пристапување на задната клупа. Внатрешноста е дизајнирана за да им даде на патниците чувство дека се обвиткани со отвореност и се одликува со лебдечка централна конзола и уникатни материјали дизајнирани да го минимизираат влијанието врз животната средина. Дизајнерскиот тим посвети особено внимание не само на изборот на вистински материјали во кабината, туку и на нивно прикажување на начини што го даваат најдоброто од себе. На пример, плута од наследство што се користи во фиоката за централната конзола е дизајнирана за да ја нагласи текстурата и визуелната топлина на материјалот. И облогата на вратата се одликува со влакнест материјал со текстура што се чини дека содржи воздух. Во облогата на вратата се користат влакна направени од рециклирани пластични шишиња, а плутата се бере од кората на дрвјата без да се сече. Покрај тоа, Мазда ги заменува вистинските тапацири од кожа со веганска алтернатива. За прв пат во Мазда MX-30 се усвојува контролен панел за климатизација на екран на допир од 7 инчи во долната централна конзола. Контролите едноставно се прикажуваат и интелигентно се групираат за безбедно и интуитивно работење. Мазда сака да ги збогати животите на луѓето преку сопственоста на автомобилот и искуството со возењето. MX-30 воведува нова технологија на електричен погон во Мазда, наречена e-Skyactiv, со максимална моќност на системот од 107 киловат-часови и максимална моќност на вртежен момент од 271 њутон метар. Со погон на предните тркала, MX-30 забрзува од 0 до 100 километри на час за 9,7 секунди. Потрошувачката на 19 киловат-часови на 100 километри овозможува литиум-ионската батерија од 35,5 киловат-часови на системот e-Skyactiv да овозможи опсег на возење од 200 километри, далеку поголем од просечните дневни потреби на европските клиенти кои според статистиките изнесуваат 48 километри. Мазда разви свој концепт за контрола на педалата за забрзување во MX-30, што е еволуција на традиционалниот педал за гас, што го намалува времето на одговор на возилото до влезовите на педалот. Покрај тоа, аудио повратните информации поврзани со статусот на вртежен момент на енергетската единица се обединуваат преку аудио системот, помагајќи му на возачот потсвесно да ја контролира брзината на возилото со поголемата прецизност. MX-30 е опремен и со менувачи со лопатки поставени на воланот за дополнително подобрување на уживањето во возењето со возилото. Електрична и безбедна CX-30 е возило кое ги содржи сите современи безбедносни системи, од оние задолжителни за динамиката во возењето, како што е врвниот G-векторинг, која обезбедува и контролира работата на традиционалните системи, ги подобруваат агилноста и стабилноста во свиоците, што резултира со уште поголемо задоволство во возењето. Традиционално, големите пазари ќе имаат предност во достапноста на првиот електричен автомобил од Мазда. Логично се поставува кога ќе пристигне во Македонија. Тоа не се знае, ниту е во план во блиска иднина.